već se spomenemo Ramki Tera, super kupot odigramo Strumica, Vardar Slaveše su 30. sprema 26. Jesu Hira, najčesto vo napadot, kako centralen beka će smena Nikolić, desno Jagurinovski, Milan Lazarevski počeo na liniji jato od 6 metri, Đukić na pozicija desno krilo i evo ga, ne zapirnut za protivnička ta odbrana. Jesu Hira go otvora. Hira, Srdanović i Nikolić, jedan promašen penal, a nas protivata strana, jedan pogodok i to Ana Kuzmanovski od penal. Nikolić za Jesu Hira. Nikolić, Jesu Hira, uba kombinacija i izmamene Lesjak. Trinaesetata. 22 gola postigna Pelistar protiv Kolstad, primi 31. Jasno, ovo je samo početok na meč od Sebara Trekov, Pelistarci na početok od na sezonata. Jesu Hira, prekrasno. Gol broj 2 za 6 sprema. Vardar počinuo stabilno, onaka kako što odigra i pogodem delo od duelotvo Strumica, vo ramki tera super kupot. Jesu Hira, Tjesmenac, Nikolić, prekrasno spušteno na linijata. Tije Srdanović i Đukić na bekovskite, na krilnite, Lazarevski je na pozicija kružena, Padjač, Nikolić, Jesu Hira i Jagurinovski. Iako vas ostalo ti Alonso, na koji može da pokrije ta desna bekovska pozicija. I nova, odlična asistencija. Seta, 30 minuta i 8-3 vo 60-ta, evo svega vo 20-ta, samo pozitiva od dva gola. Petrić, Jesu Hira, dobro odviženje na topkata, brzi kombinacije i prekrasno Petrić. Da ne se brza, da se igra stabilno, sve do deka funkcionira besprekorno pozicioniran napad so nekoliko isključoci vo poslednjite 5-6 napada. I odnovo Jesu Hira. Tjesan sa doma na 23. gostuvatka i Golden Art, otkako prethodno na 20. septembri će gostuvatka i Arhus u Ligata na šampionite, samo podsjetovanje deka, odnosno kaj Alborg, prostate, deka Alborg imaše odličan rezultat.
E, sega i podrška od Vardarovite navivači. Zajedna ubava atmosfera. A, ne beše najaveno deka će ima i gostinski navivači na Eurofarma Pelister, a se izbor iz ova plus 5 ekipa Tana Vardar. 6 minuti do kraja na prvo to poluvreme. Petrić za moment na linijata, odnosno na pozicija centralne beke, no vedna šeće smenaco Jasuhira. Jasuhira za Petrića. Petrić Vidite 22-28 nad prevari od второто коло во А групата. А споменав второто коло во Б групата ќе го комплетира Ефрам Пелистер. Трет одбранет удар од 7 метри или 2 од 5 реализирани седмерци за екипата на Еврофарм Пелистер. И сега некој ќе рече, ако и пеналите не се реализираат, тогаш екипата нема што да бара. Но, има овде уште многу да се игра, така што нема да отпишува. Што толку има до крајот на првото полувреме. Јасухира грстува со Петрич. Петрич, Јагуриновски, Јасухира прифаќа. Еве го Јасухира, чиста позиција. Трет погодок. Во овој клучен период од надпреварот на 10 минути до крајот, кога практично влегуваме во периодот тоа во кој се решава победникот. Петрич. Јасухира ќе оди до крај. Ако не одат комбинациите со Петрич. Те она што го загубија пред малку. И одново се на минус 2. Јасухира, прекрасна асистенција, 7. Тоа не го покажува. Беа направени доста замени, измени, нови играчи, но Пелистер не тргнува според посакувањата.
Tina. Sekundi od nadprevarot. 29. sprema 25. Međutim, praktično ovo završnicata i 30. pogodok za rakometaritera Vardar za na kraju ta ubedli i zaslužen triumf 30. sprema 25. Rakometaritera Vardar ja dobija првата битка во новата сезона во машката ракометна суперлига против актуелниот шампион Еурофарм Педистер. Дали војната ќе видиме во предстојната долга сезона, но првото меѓусебно соочување на овие две екипи. Вардар доминантен стигнува до сигурен триумф со 30 спрема 25, откако во текот на сите 60 минути од натпреварот во Јане Сандански Вардарци имаа контрола и врз играта, и врз резултатот. Одлично почна, поведоа со 6 према 1. Ја одржуваа таа разлика, иако успеа Белистер со серија од 3-0 да се врати да намали на 2, но сепак на полувремето Вардар, предводен пред се од одличниот Томовски на голот, замина со предност од 3 гола, 15 спрема 12. Набрзо потоа на почетокот на вториот дел, предноста се зголеми и на највисоки 6 разлика се обидуваа Пелистерци, но не успеваа во континуитет да одиграат на повисоко ниво, стигнуваа до 2 негатива за Вардар одново да ја вратија предноста и на крајот да слави со 30-25, реков предводен од Томовски со 13 интервенции, од кои 4 одбранети пенали од Лазаревски, кој блескаше на линијата од 6 метри во нападот на Вардар со 6 погодоци. Срдановиќ постигна исто толку, а одлично Вардар беше воден од Јасухира, јапонец од централната бековска позиција, кој фантастично ги разигра Николич и Петрич. На спротивната страна, мал придонесена на голманската тројка на Пелистер, Лесјак 5, Гедбан 2 и Кизич 1 интервенција. Борзаш е ефикасен со 6 погодоци сите во второто полувреме, но реков и во тој период од надпреварот Вардар имаше максимална контрола и на крајот со 30-25 го совладува Пелистер во овој надпреварот Б групата во рамките на првото коло од машката ракометна суперлига. Е, толку почитувани гледачи, благодарам за вниманието. Имајте пријатна вечер со програмите на Македонска телевизија.